Јавното надавање од третата објава за продажба на државно градежно земјиште, кое требаше да се спроведе во петокот на 21 септември, не се одржа од причина што дел од објавата, кој се однесува на градежната парцела број 8 Плоштад, лоцирана до плоштадот Ангел Винички, со решение на Комисијата за спроведување на постапки за јавно надавање е поништена. Како што информираат членовите на комисијата, поништувањето е поради настанувањето на непредвидена околност која ја отежнува постапката, имено станува збор за судски спор за денационализација кој се води пред Врховниот суд. Спорот се води за катастарска парцела која е дел од градежната парцела број 8 Плоштад. Со оглед на фактот дека исходот на ваквите постапки е неизвесен, комисијата одлучи да го сочека исходот од постапката и дури отпосле да донесува одлуки за објава за нова продажба. Инаку, за горе наведената парцела, лоцирана на плоштадот Ангел Винички, чија почетна цена е околу 4 милиони денари, имаше две понуди, додека за останатите три парцели од третата објава немаше заинтересирани кандидати.